Копнежот се оствари. Драги битолчани, победивте. Драги битолчани, победивме. Радувајте се сите. СДСМ и коалицијата добија поддршка за програмата. СДСМ и коалицијата добија поддршка за чесни луѓе. Ви благодарам во името на СДСМ и коалицијата. Конечно, живот во Битола за сите. Честитам на сите што учествуваа на денешните избори. Ви благодарам што одлучивте да бидете со нас. Ви благодарам што ни дозволивте да го водиме градот. Битола ќе биде поубава и посрекна. Со љубов за Битола.